Вонос на платата, кој што се исплаќа од страна на работодавачите во висина од 10.000 денари, кој што важи за текстилната и кожарската индустрија во Република Македонија, имаме информација дека овие средства не се исплаќаат на трансакцијска сметка, туку, кое што според законот мора да биде испрактикувано исплаќањето на трансакцијска сметка, но дел од вработените се жала дека во висина од 1000 денари се враќаат назад кај работодавачите, кое што се прекршуваат сите законски регулативи. Затоа треба да се знае дека исплатата на платата е гарантирана со законот за минимална плата и мора да се соодветно со тоа исплаќањето да биде само на трансакцијска сметка, а за тоа дека работниците во оваа индустрија работат од 8 часа и повеќе, тоа е точен и факт, но сепак имам информација, еве моментално во Прилеп, можам да истакнам дека тоа што е странска инвестиција од страна на американската влада, која што беше поддржана и од владата на Република Македонија, во ТИРС Алинки во Прилеп, во фабриката за автомобилска индустрија Гентер, вработените во таа фирма веќе почнаа да работат 12 часа, кое што е наистина прекршување на законот за работни односи, но исто така и прекршување на останатите законски регулативи. Затоа треба државната трудова инспекција во свои раце овие да ги преземи и да стане и од заспаноста и да почне веќе полека да ги применува законските регулативи кои што ги прекршуваат правата на работниците.